се чисти снегот и на нусите од врнежите на патиштата во општина Новосело. Обилните врнежи ја излеаа од коритото реката Песен кај Мокрино. Водата влезе и во домовите на граѓаните. Овде во горниот дел на село Мокрино, местото викано Песенска мала, по реката Песен, има најголеми штети од обилните врнежи. Поплавени се десетина домови на жителите на ова место. Жителите раскажуваат дека водата донела и дрвја и камења од планината, што дополнително придонело за изливање на речното корито. Па, тука кај мене многу штета не направи, зашто гора се излија реката, таму ја повеќе напри штета повеќе. Тај дел, таа мала. Анче, ако беше тука, јас имам штета повеќе. Сега, кога што гледате, нема много, ама, значи, за друг пат паќе има сигурно. Општината ангажирала механизација за чистење од приватни и правни лица за побрзо да се стават во функција локалните патишта. Градоначалникот Божинов апелираше да не се користи патот Колешино-Бориево, бидејќи се отворила голема дупка пред мостот и е ризичен за сообраќај. Во текот на оваа недела ќе излезе наша екипа од терен за проценка на штети, да се направи увид, да се види што се е оштетено во домовите на нашите сограѓани. А во текот на денешниот ден можам да кажам дека спремни го дочекавме снегот. Во секое населено место имаме наша механизација која работи на расчистување на улиците и сметам дека се овозможуваат основни услови за непречено одвивање на сообраќајот. Директорот на ЦУК Стојан Чангелов вели дека се очекувани поплавите по толку сушна година и затоа надлежните институции треба редовно да ги одржуваат каналите. Токму затоа предупредивме, имавме неколку координативни состаноци и со јавното предпријатие Водостопанство, но и со представници на локалната самуправа. Каналите кои што се надвор од урбаната зона ја чисти Водостопанство, каналите кои што се во склоп на урбаниот дел во самите општини се под надлежност на јавните комунални предпријатија, односно локалната самоуправа и начело со градоначелниците. Значи, Центарот за управување со кризи не штити, туку координира со соодветните институции. Во Струмичкиот регион штети имаше и во општина Босилово, каде се излеа реката Струмица.